Искрено, ова, о, Ставре стероид. Ставре користи овде стероид, значи мора да го провериме некој ден. Цик ветерче мало. Значи, тоа овде не знам од ова што се подеси овде. Поздрав, фамилио, јас сум Никикс. Значи, Дуксов во секое видео. Значи, да не речете, значи, пан мене, о, стомачни. Стомачни ме пропаднаа, брат. Ко Југославија поранешна. Иначе ова но хејт. Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро сте во ново видео денеска, луѓе, значи, јас правам реакција на Ставро, обавезно лајкнете видео 70, 80 лајкови, ко нишо ги стигвиме. Така да, на ова видео ви барам 100 лајкови, а прво поздрав до овој човек, доколку сакаш и ти да се поздравен, само долу коментирај со хештег Никикс Фем, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко. Така да, може да почнеме со реакција, значи, Ставра иста дис трек на мен и на Кристијан, 100 лајкови му правам енд трек на двајцава. Од овде кај Ставра не излегви ни дис треков, или ова е. Грешка моја, грешка моја, да не грешиме душа. Океј, имат 140 лајкови, 23 дислајкови, што прилично добра статистика покажува, така да треба да е добар. Океј, гледаме Пикадо, и добра замисла, добра замисла пред се, така да еден голем аплауз и ќе давам дали лајк или дислајк. Нема да давам оцена, туку само лајк и дислајк. Вие сами ќе процените. Океј. Значи, овде се скапав од смеење. Овде сум јас као во деформисан во фацава, овде сме јас и Кристијан и овде е само Кикстер. И што многу добра замисла, искрено. Ама, видите, значи, видите кој е поглавен, бато. Види кој е поглавен. На Никикс на поголемиов екран, Кикстер на помалиов екран. Што да кажам, значи, многу сум битен кај јутубериве. Еј, Ставре Генг. Да. Да, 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 да. Иначе, немојте да кажете, Никикс, брат, ти имаш слушано песна. Па ја слушав. Ама, не ја слушав искрено, најискрено правиме муабет. Не ја слушав скроз, и слушав нешто мало делче, така да. Да се глупирате, ко Иначе, го прашав на Ставре што му значи тоа. Да, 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 а тоа му бил као некој влез, као дај престанете да копирате, глупирате. Да, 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 дај престанете да се глупирате, копирате од други јутубери. Што е најјако, викат копирате. Викат копират. Сега нова драма, значи, после ова видео настан вид нова драма. Океј, да видиме. Реакција на реакција. Не, то не го измисли еден српски јутубер. Океј. YouTube Македонија Rewind. Ќе ќутам од кого е ова. Ќе ќутам затоа што луѓево не знаат од кој е. А, успат, успат. Мојов дис трек е пак контра на Кикстер. Иначе, некој во коментари мене ми се продерил као, чекај, сега ќе ви го прочитам коментаров. Типчето е 10 светлосни години понапред од тебе со пеењето. Ама само со пеењето. Не, шала на страна. Не реков не. Се ова, значи, се јас како го коментирам ова, се е нормално шала. Јас можам да речам ти си педер, ама сериозно јас тоа да го сватам од шала, јас да го кажам од шала. А уствари вие ме сваќате погрешно. Кога ќе пишем овде Никикс и излегвит мојот дис трек, нормално. Значи, кој копират? Слушајте сега. Да се глупирате, копирате. Пуштаме Никикс. Од Данчи И. Значи, тоа ти е балкански јутубери, тоа ти е од Данчи И. Само ќути ме, важи. Значи, пак имам некој контра овде шо... Имам некои претпоставки, брату. Од други јутубери само скенирате, престанавте со снимање, па се појавивте од нигде никаде. Се, ама што најако викат се појавивте од нигде никаде, а јас и Ставро почнавме во исто време, значи тоа е глупости, тресење. Ама, мора да кажам дека е многу добро испеано. Ова нема грешка. 300 сабови на мене сега, 300 години. Океј, овде му се сам насвин на Кикстер, затоа што као 300 или на мене, пошто и јас едно време имав 300 субови повеќе од него, а сега е тој над мене, реши се сам. Океј, нема врска, ама као ова мислам дека е повеќе за Кикстер, затоа што као 300 сабови повеќе од мене, затоа што ние кога почнавме веќе Кикстер имаше 500 субови, а ние за толку кратко време направивме бум, искрено. Дај престанете да се глупирате, копирате од други јутубери. Искрено, искрено, но мора да кажам дека е многу добро напишано. Само скенирате, престанавте со снимање, па се појавивте од нигде никаде. 300 сабови на мене сега, 300 години по мене. Ова е, значи, рефрен. Лајк само ќе дам. Да видиме шо викат овде. 300 години под мене. Здраво, здраво, ти ветерче мало. Ме реши искрено, бе. Брат, ми паѓа, цел сетап ми е катастрофа, не дај Боже да ви покажам. Имам овдека што сум јадел бадеми, глупости. Не, кикиритки шо јадев, појма немам. Овде имам чаши, буквално шо камерманот ми дојде пред една недела, јас, значи, пред една недела камерманот мене уште истите чаши ми стојат овде. Ќути. Не си ич, ич, здраво, видов вчера се иш. Овде многу кода кочит, многу кода кочит, за напишано е петка, напишано, ама кода кочит. Слушајте. Мене сега 300 години под мене. Здраво, здраво, ти ветерче мало. Ова е десетка, 10 од 10. Значи, Никикс не дават оцена, кажви 10 од 10, ќути. Не си ич, ич, здраво, видов вчера се иш. Сваќате, видов, ич, ич, не си здраво, нешто она, која го кочит гласот. Шишел на келаво, бар тоа да го направеше реално. Ха-ха-ха-ха-ха. Веќе ми е смешно да се замарам со вас, повеќе не ми е интересно. Секој видео тебе ти е кринж, гласот ти е глуп и да му ставиш пич. Не знам, Ставре, брат, кај го има напишан овој текст. Ставре пич знаел шо е. Јас не знам уште шо е пич. Ставре знае шо е пич. Значи, јас сам си се росам. Океј. Да, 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 да. Искрено, од сите три песни, рефренов е најубав кај Ставре. Успат да се согласам со Бебе Какарота. Бебе Какарота имаше кај Кикстер на коментари напишано као во типот на најмногу имат извреѓано Никикс, као дистрекован, сегаш као најмногу имам дистрековано, најубо буквално звучност имаше. И тоа многу се согласувам, затоа што немам ништо против, пак против Кикстер да речам, туку многу му е благ искрено дистрекот. Според мене, а за звучност му давам и него десетка. Станете да се глупирате, копирате од други јутубери, само скенирате. Престанавте со снимање, па се појавивте од нигде никаде. 300 сабови на мене, сега 300 години по мене. Престанете да се глупирате, копирате од други јутубери, само скенирате. Престанавте со снимање, па се појавивте од нигде никаде. 300 сабови на мене, сега 300 години по мене. Крекаш на помали јутубери. Оу, крекаш! Никикс жабо крекач. Не, само. Сите освен тебе се самоуверени. Го примив битов како стероид во Оу, Ставре, разбилдан. Немој, брат, немој. Се овде не се лажиме, ти користиш стероиди. Се гледат по твоево тело дека ти користиш стероиди. Ба тоа, ако ги стам стомачниве, значи тебе ќе ти се слошит. Значи ги немам. Крвта, од кога влегов на сценава, ти не се мрдна. 2017 А, јас реков рефрен. година, 300 сабови пред мене, а сега се мачите, џабе губите време, време, еј. Имат некои фалични работи во флоу, ама сепак, многу добро, искрено, многу добро одработено и плюс за 24 сати, тука ќе го поштедиме. Затоа го направил тој челендж. Време, еј. Види шо, види колку се губит. Дај престанете да се глупират. Искрено, ова, оу, Ставре стероид. Ставре користи овде стероид, значи мора да го провериме некој ден. Мора да му направиме тест на Ставре како е олку разбилдан. Значи, мора тоа да му направиме. 100 лајкови, правиме контрола на Ставре, затоа што сакам и јас да сум олку разбилдан. Оу, не е нормален. Искрено, се изненадив од сите дистрекови како се направени. Така, тоа е тоа. Лајкнете, сабскрајбете, застаните Никикс Фем, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко, а ние се гледаме во следното видео. Рап, па, па, и ра. Абе, шо мавна вака? И ра, па, па, и ра.